Екс-шефот на УБК Сашо Мијалков, кој што е обвинет во повеќе предмети на специјалното јавно обвинителство, помеѓу кои и случајот Трезор, за кој што денеска беше одржано рочиште, се однесува на набавката на опремата за преслушување за потребите на УБК, денеска за прв пат беше спроведен во Скопскиот кривичен суд, откако тој се наоѓа во притвор кој што му беше определен за случајот Тврдина, таргет на 20 ноември. Силно полициско обезбедување имаше во моментот на спроведувањето на Мијалков овде во Скопскиот кривичен суд, видливо и во самата зграда на Скопска единица. Рочиштето денеска се одржеја и продолжи со презентација на материјалните докази кои што се прибавени од страна на специјалното обвинителство, а се однесуваа на некои барања кои што ги имаше доставено обвинителството до Министерството за внатрешни работи, а се однесуваат на опремата за прислушување, потоа и дополнителна листа на докази за овој случај принесе специјалното јавно обвинителство, како што е меѓународната правна помош побарана од Соединетите Американски држави, но и податоци за основањето на фирмата Финзи и фирмата Гама. Исто така имаше и еден извештај на Националната агенција против криминал на Велика Британија, кој што извештај беше доставен како дополнение на доказната листа на специјалното јавно обвинителство. Изјава за медиумите дадоа дел од адвокатскиот тим на Сашо Мијалков, адвокатот Петар Василев, кој што рече дека притворот на Мијалков му бил определен без притоа да го сослуша судот, нешто што е спротивно на самата пракса на Европскиот суд за човекови права, потенцираше Петар Василев, но исто така рече дека во решението со кое што му беше определен притвор на Сашо Мијалков е врз база на предпоставки и посочи дека Мијалков немал врска со трансакциите кои што биле споменати во тоа решение. Во продолжение можеме да ја слушнеме изјавата на адвокатот Петар Василев. Господинот Мијалков нема никаква поврзаност со таа финансиска трансакција, ниту пак со износот кој што се споменува. Во медиумите веќе излезе кој е поврзан со таа трансакција и поради што е случена таа трансакција. Така да, господинот Мијалков, тврдам дека обвинителството не може да го доведе во никаква поврзаност со таквата трансакција и поради само такви предпоставки, во услови на почитување на сите досега изречени мерки, смета одбраната дека нема никаков основ за определување на мерката притвор. Михајло, се знае ли која ќе биде седницата на апелација за притворот на Мијалков? Борчејако, на почетокот на неделава, адвокатскиот тим на Мијалков потврди дека ја доставил жалбата до апелациониот суд со кој што ќе побара да се укине притворот за Мијалков. Сепак, до овој момент, како што имам информација, апелација се уште не ја закажала седницата на која што треба да го разгледа овие жалби од страна на адвокатскиот тим на Мијалков. Мијалков, слично како и Милијана Киевски, Кирил Божиновски, и тој бара јавна седница на која што ќе ги образложи своите аргументи против притворот кој што му беше определен. Неофицијално адвокатите вела дека доколку во текот на утрешниот ден не се закаже оваа седница, јавна седница, сепак тоа најверојатно би се случило во понеделник. Студио.